И како што најавивме, денес имаме ни прекрасни луѓе од нашиот соседен град, од Крушево, Средното општинско училиште Наум Наумовски Борче. Веднаш да кажеме дека активностите во ова училиште не стивнуваат без оглед што е пандемија. Професорите и учениците, користејќи најразлични платформи за меѓусебна комуникација, постојано се активни, создаваат, креираат, се во интерес на учениците и единствено да успеат да го развиваат нивниот личен и професионален талент, да ги поттикнат младите да творат, да делуваат, да ја променат локалната заедница. Наши денешни гости се професорката од Средното општинско училиште Наум Наумовски Борче од Крушево, Зорица Папалазовска, и учениците Михаела Талеска, Марта Штериовска и Марија Николовска, на кои што им посакувам добар ден во нашата утринска емисија, емисија која што ја следат голем број на луѓе и надвор од Прилеп, надвор и од Македонија, од диаспората, и верувам дека она што ќе ни го презентирате ќе биде интересно и ќе привлече внимание за целата публика. Здраво до еве најпрвин до професорката, се надевам дека се слушаме со Зорица Папалазовска. Имено, веднаш да кажеме дека техничките неможности се причина, односно временските услови се причина за овие технички неможности да се гледаме, но ќе се обидиме во текот на емисијата да ве вклучиме и со слика. Добар ден, професорке. Добар ден. Дали се слушаме? Да, се слушаме одлично она што се однесува за тон. Се надевам дека ќе успеете да наместите вашата камера и да се гледаме. А веќе тука на линија ги имаме веќе со слика Марија Николовска и Марта Штериовска. Здраво за двете. Добре. Одлично. Очекуваме и Михаела Талеска да ни се приклучи во рамките на оваа средба. И верувам дека Михаела ја слушаме само со тон. Здраво за Михаела. Здраво. Како и да е, очекуваме да успеете да ги вклучите камерите и да можеме да ве гледаме и да ве слушаме паралелно, но верувам дека без оглед на тоа вашите гласови ќе придонесат да можеме да видиме кои активности и што работите вие во Средното општинско училиште Наум Наумовски Борче. Најпрвин ќе ја запрашаме Зорица Папалазовска, професорке, вашето училиште за време на COVID-19 не мирува. Се обидовте да продолжите со вклучување на учениците во вонучилишните активности, работите на неколку проекти и токму во таа насока сакаме да чуеме за што станува збор. Дали се стекнува поголема доверба кај учениците да делуваат, да учат, да даваат идеи, да прават промени во локалната заедница? Благодарам ве ти. Уште еднаш добар ден за слушателите и гледачите на Радио Бела. Благодарам на поканата да сте дел од вашата емисија. Уште еднаш, јас сум Зорица Папалазовска, наставник по македонски јазик и литература во Средното општинско училиште на Наум Наумовски Борче од Крушево. Ова е одлична можност, јас и нашите ученички денес, да ви представиме само мал дел од активностите кои се во тек во нашето училиште. Една од тие активности е и нашето учество во проектот «Јакнење на малцинствата и специфичните групи за промовирање на партиципативната демократија на ниво на заедница, фаза 2». Во овај проект ние и уште неколку училишта од нашата земја сме партнери на Центарот на граѓанска иницијатива од Прилеп, а проектот е поддржан имено од ИФА ЗИВИК, Федерална канцеларија за надворешни работи на Сојузна Република Германија. Она што нас не поттикна да станеме дел од овој проект е токму неговата цел. А тоа е всушност подигнувањето на свеста кај младите за нивно активно учество во креирање на политики во средината во која живеат и творат. Низ всушност бројните тренинзи и обуки во овој проект, младите се стекнаа со вештини и знаење кои утре ќе им помогнат да делуваат и да ја менуваат средината во која живеат тие нели на подобро. Кога велам вештини, знаење и способности, мислам на сите оние комуникацијски вештини, лидерски способности, знаења за тимска работа, за учење преку креирање на проекти,
Се се тоа всушност е само мал дел од придобивките на овој проект за нашите ученици. Они, јас велам, тие утре ќе си го збогатат своето портфолио, своето животно CV. И ова само ја потврдува вистината дека неформалното е исто толку важно колку и формалното образование денес. А нашето училиште се разбира има слух за истото. Ние има возможуваме на учениците да се стекнат со повеќе знаења од она кое може да го добијат на часовите. Во тој контекст би спомнала само неколку од поважните настани кои беа дел од овој проект, имено откако беше воспоставена соработка со Центарот за граѓанска инициатива од Придеп, училиштето се формира младински тим од 20 на ученици кои се носители впрочем на активностите. А на почетокот се одржа и тренинг на тимот или за тимот, поточно во просториите на училиштето на тема градење на доверба, каде младите беа запознаени со формите, начините, законите и придобивките од младинското учество. Но за да се увера дека не е илузија фактот дека тие можат да влијаат врз локалните креатори на политики, требаше да се случат впрочем некои активности кои ги убедија нашите ученици во тоа. За тоа колкава е всушност моќта на младите да го променат светот, мислам дека самите се уверија во неколкуте работилници или тренинзи или обуки во кои беа вклучени. Па затоа предлагам еве и самите од прва рака нели во прво лице да раскажат нешто за тоа или да кажат нешто околу тоа. Да, ајде да ги чуеме Марија, Михаела и Марта. Девојки, кои се вашите искуства од овие проекти? Може ли нешто да кажете поединечно што секоја од вас имаше задача, во што бевте вклучени и какви се вашите импресии за сето ова? Можат ли младите да донесуваат одредени одлуки за да може да ја променат локалната заедница? Еве, прв збор ќе дадеме на Марија. Повели Марија. Добар ден, јас сум уште еднаш да се представам Марија Николовска и сум ученичка во трета година во Средното општинско училиште на Умномовски Борче во Крушево. И мене овој проект, односно тимот кој го создадовме, всушност ми докажа дека младите ако сакаат и ако имаат поддршка од некого, можат да успеат и да создаваат некои политики. Јас би сакала да зборувам за тоа како ние бевме сведоци на голем број на обуки кои се реализираа во овие две години на постоење на нашиот тим. И би сакала да зборувам конкретно за обуката за медиумска писменост, која се одржа два дена во ноември и беше на тема изработка на приказни, односно застапување на промени, која водеше новинарот Горан Михајловски. Таму ние имавме можност да научиме како да дојдеме до информацијата, како истата да ја пренесеме, како научивме всушност како да препознаваме лажни вести од вистинитите. Например, научивме дека секоја вест треба да му го провериме изворот, да го видиме датумот на објавување, да не читаме само наслови, туку да ги провериме и да ја провериме и содржината и така натаму. Исто така имавме можност да напишеме приказни, да научиме како тие се пишуваат и како истите да бидат влијателни и да поттикнат промени. Истите вести ги презентиравме пред новинарот. Исто така оваа обука ја следа и учениците на новинарската секција, кои да знаат нешто повеќе за тоа како да бидат подобри во својата работа. Како за крај на моето излагање, би сакала да апелирам до сите директори на училиштата да воведат вакви обуки и проекти, бидејќи со овие обуки ние сме за едно ниво повешти во некои работи. Бидејќи исто така неформалното образование е исто толку важно колку и неформалното и ни носи исто толку искуства. Бети, се слушаме?
Ако имаме Михаела или Марта на линија, ќе ни биде драго да ги слушнеме искуствата ваши поврзани со проектите, односно поврзани со начинот како младите да делуваат да ги изменат промените во локалната заедница. Што на Марта ја остави впечаток од овие проекти? Добро, како и да е, одиме со професорката уште еднаш да се надевам дека ние на линија. Каков е интересот професорке на младите ученици во Средното општинско училиште на Наумовски Порче за соработка и организирање на вакви активности? Вие кажавте дека голем дел на млади на средношколците се вклучија во овие проекти. И што резултира од сите овие проекти? Покрај тоа што научија младите да комуницираат, да знаат дека имаат одредена мојки на делување за носење на одредени идеи, има ли нешто практично од сето ова? Па, всушност, инспирација за денешната наша средба или учество во вашата емисија требаше да биде еден многу глав настан, впрочем, не и во поповод денот на пролетта или екологијата 21. март, на кој ние сакавме да се пофалиме малку ја вака со оно што го постигнавме меѓу другото во овој проект, тоа е донацијата во висина од околу 20 и нешто илјади денари кои ги добивме како резултат на креирањето на еден проект во врска со уредувањето на нашиот училишен двор. И како резултат на тоа, нели, добивме многу убави и интересни клупи, нови клупи за училишниот двор, на кои ги изгравиравме меѓу другото и имињата на сите ученици од нашиот тим. Истите требаше да ги поставиме во училишниот двор токму на денот на пролетта или екологијата, но заради лошите временски услови, не знам за кај ева сама Крушево не престанува да врни трет ден веќе, се откажавме од таа намера и се надеваме дека еден убав сончев ден дека ќе го направиме тоа, ќе се пофалиме нели со уредувањето на училишниот двор или поставувањето на клупите, засадување на некои дрвја или цвекиња, и дека и повторно кога ќе се случи тој настан, пак можеби ќе ви дојдеме на гости во вашата емисија, ама пак ќе речам поттикнати, ние мислевме дека навистина тој настан ќе се случи и ќе може да се пофариме и ќе токму заради тоа, нели, и ќе гостуваме во вашата емисија денес. Не можеме да се пофариме нели, со поставувањето на училиште клупи и со финалниот резултат од нашиот проект. Ама сепак, нели, убаво е да кажеме еве некои работи околу целиот тој проект во кој е вклучен нели, и нашето училиште, меѓу неколку други основни училишта и средни училишта од нашата држава. Јас би сакала сега повторно да ги вклучам средношколците. Дали можеме да воспоставиме, дали не слушаат, имаме проблем со Марта и Михаела. Марта, дали си ни на линија? Да, јас ви слушам, супер. Одлично, одлично. Ајде го чуеме твоето искуство во рамките на овие активни учества на младите во одредени проекти. COVID-19 е, па многу активности во училишни нема, но еве средното општинско, вашето средно општинско училиште на Наумовски Борче на вистина ве вклучува во креирањето на младински политики, во креирањето на она што значи потреба на младите. Какви се твоите искуства да не ги пренесеш? Па, започнав да се представам. Јас сум Михаела Талеска, ученик во втора година во СУ на Наумовски Бурче. Веќе две години сум дел од овој тим, на овој проект. Најголемо и најубаво искуство ми било летниот младински камп кој се одржа лани во август во Охрид, во хотел Ривиера, кој имавме можност од неколку дена да се дружиме и да запознаваме ученици, професори од други училишта низ Македонија. На тој проект научивме преку дружба, како се креираат проекти. Нашиот проект, како што кажа професорката, со кој го представувавме нашето училиште, беше проектот за уредување на училишниот двор. Добивме средства околу 22.000 денари, со што набавивме училишни клупи, клупи за училишниот двор, на кои ги изгравиравме и нашите имиња од тимот. Кога се вративме од Охрид, јас и мојата менторка, професорка Зорица Папалазовска,
го пренесовме нашето знаење на другите ученици од тимот. И се надевам дека во имина ќе правиме и ќе креираме заедно проекти на кои ќе аплицираме за добивање на средства. Исто така ќе го збогатиме нашето училиште. За крај, сакам да се заблагодарам на организаторите за на овој проект, да им посочувам да организираат уште многу други вакви проекти, за да учествуваме, но во подобри услови без COVID-19. Така. Бидејќи јас ја најавив Марта, но сега еве Марта ќе имаме на линија па да го слушнеме незиното искуство поврзано со ваквите активности, колку се тие значајни за младите, колку значат и што таа научи од сето ова. Марта, здраво. Девојката имаме на линија. Да? Добро, како и да е, јас повторно би ја прашала Зорица, професорке, во рамките на она што го работите, научија ли младите како да ги иницираат своите идеи, да ги препознаваат проблемите, како да говорат отворено, да доставуваат предлози, имавте ли некои отворени дебати, бидејќи на крај треба и сите тие идеи да бидат слушнати од локалната заедница, односно треба да бидат слушнати од локалната самоуправа, од јавните предпријатија кои што делуваат во Крушево, за да можат некои работи на вистина да се направат, кои што се во интерес на младите и се разбира раководството на Средното општинско училиште Наум Наумовски Борче. Предпоставувам дека имаше идеи за подобрување на условите на работа во училиштето. Дали и што младите кажа или останаа само пасивни наблюдувачи на сето она што се случува? Бети, се слушаме, нели? Ја да, одлично, да. Не можеме да ја добиеме некако Марта, ја имаме во лик, но не можеме да го добиеме тонот од Марта, ќе ми беше многу драго да ја слушнеме за незините ставови и мислења, но да ве слушнеме сега прво вас. Самата убаво спомна и се задржа на еден збор кој денес е клучен за успехот на младите, а тоа е дебатата и дискусијата, која како алатка, за жал, многу малку се користи во нели на часовите во формалното образование. А на овие активности учениците неформални, така да речам, нели обуки, тренинзи и работилници, кои се дел од вашите проекти, учениците и тоа како имаат можност да ги развиваат своите вештини за дебатирање или за дискутирање на различни теми. И една таква дискусија и работилница или средба имавме со представници во склоп на овој проект се разбира, е со представниците на локалната заедница на град Крушево. На таа средба учениците од нашиот тим имаа можност да дискутираат и да дебатираат, едноставно да поставуваат прашања представниците на локалната за тоа докаде е реализацијата на многу проекти кои почнала општината да исто така да иницираат самите одредени промени во средината во која живеат. Тој дел, може би, еве Марта најубаво ќе се сети на тој дел и таа работилница со представниците на локалната самоуправа. Мислам дека им остави голем впечаток. Најмногу затоа што едноставно има возможност, разбира, на онлайн средби, таа беше онлайн средби, заради пандемијата, условите во кои живееме денес. Мегутоа, оно што, например, остава впечаток кај таквите средби е тоа дека младите имаат можност да се сретнат со звучни имиња на представници од локалната заедница кои креираат веќе политики. И кога младите веќе добиваат самите можат да предлагаат промени, да креираат политики. Тоа е просто едноставно. Че тоа го знаат обуки, работилници кои се делат од овој. Убаво е да се случи. Тоа
отворено чувство, да, младите. Да, убаво да се слушне и дека младите можат да разговараат за своите потреби, можат да луцираат и иницираат проблеми. Еве и сами спомнавте дека Марта беше вклучена во тој проект, да ја чуеме и неја. Што не за и остави впечаток? Здраво, се слушаме. Да, се слушаме малку со прекин, верувам дека тоа е поради интернетот кој што го имате во Крушево и поради тоа што малку митингот се одвива малку потешко, но те слушаме. Марта, баш ме интересира што иницировте како млади, што им предложивте на локалната самоуправа во општина Крушево. Дали сметаш дека младите можат да носат одредени идеи и дали локалната заедница може да ги прифаќа тие идеи, има слух да ги прифати тие идеи и се разбира и раководството во училиштето, бидејќи вие иницирате проблеми поврзани и со училишната средина во која што живеете и делувате. Да, па сакам представам, јас сум Марта Шејка, сум ученик со унаму во Крушево во втора година и сум дел од овој проект. Сакам да кажам за една од средбите, да беше важно да не потребуваме да учествуваме младинските политики, беше и средбата со локалната самоуправа на таа община. Значи, преку овој проект организираме онлайн средба со нашата локална самоуправа, со представници на изини. И на таа средба разговаравме за важни проекти кои не поттикнуваат нас младите да бидеме поактивни. Мислам, проекти кои што се наша корист. На таа средба поставувавме прашања до 20 некои проекти кои што се наша корист. А исто така имаме и мобилност да дадеме предлози проекти, до кои што нашиот добил се направи кои исполнети ние биле поактивни во нашата средница. На таа средба ние дадоме исто така кажа предлози проекти, кои потоа ги идентирахме во документ, и ги испратиме до локалната самоуправа со цел тие да сватат дека ние сме сериозни во сите наши постапки. Тој документ ја го прифатна и мислам дека ќе имаме понатаму да со работа. Па сакам да потенцирам дека ваквите средби, онлайн средби, вакви проекти, нас младите ни даваат искуства, животни искуства и вештини кои што некогаш тешко се стекнуваат на класичните часови во училишта, односно преку формалното образование. Па мислам дека треба да продолжат да се да учествуваме и ние и да се организираат вакви проекти за да бидеме ние поактивни и да бидеме поактивни да почнеат разум. 2020 значи беше плодна со активности во Средното општинско училиште на Наум Наумовски Борче. Јас би сакала да ја вклучам Марија уште еднаш во оваа дискусија. Дали учениците научија да ги препознаваат проблемите, како да напишат проекти, како да ги реализираат проектите? Дефинитивно да. На првата средба што имавме, научивме, баш тогаш научивме како да ги препознаваме нашите проблеми, како да ги застапуваме, односно како да пишуваме проекти. И мислам дека нас ни беше многу многу позитивно кон нас се одрази она што сме вклучени во овој проект, со тоа што понатаму ќе знаеме како ние треба да се однесуваме кон некој проблем кој ни наидува на патот. А Михаела, да ја прашам, кој проблем би го препознала сега или кој проблем го имате вие сега? Дали би можела, ако ви речат сега, напишете или кажете за некој проблем кој што делува во општина Крушево, го имате сега како проблем кој што би требало да се реализира, а им пречи на младите? Дали во училиштето, дали во заедницата? Па, во училиштето, имаме проблем, ние е Канада. Исто така планираме да правиме проект Lunch Bar, да уреди кујната и имаме можност да, зашто нашето училиште е надвор од градот, првата продавница ни е на добри 10 минути и да направиме проекта во училиштето, да имаме ланч бар и да од струката за куварство учениците да прават храна. Одлично, значи веќе размислувате и за други проекти, браво, да. Марта, да не имаш ти некаков предлог или дали имаш ти лозирано некаков проблем кој што баш му го пренесе на локалната заедница или на раководството во училиштето? Па да, пренесе на локалната самоуправа да се изгради некоја киносала, театар, летанца, кој би е наш живот на младите, кој би е биле поисполнети тие би биле проекти.
2020-та реков не беше плодна и активна за Средното општинско училиште на Ум Наумовски Борче, со оглед на тоа што голем дел учениците беа вклучени во активности поврзани со разни случувања заради можна професионален развој на учениците, поголема можност за креативност и така натаму. Би ја прашала професорката во рамките на овој дел, што е планирано за ова 2021 година, еве уште остануваат уште неколку месеци од учебната 2020-2021, кои се плановите на училиштето во овој период за поголема вклученост на учениците во младинско учество, за креирање младински активности, дали веќе може нештото да биде одржливо, може ли нештото да биде практично, освен тоа што во практичниот дел ќе очекуваме да ни испратите фотографии од местење на клупите кои што ќе бидат урбан украс во ваше училиште, што друго е предвидено и планирано за 2021 година, за овие неколку месеци од завршувањето на 2021 година? Зборувам со училишен речник. Повелете. Благодарам на прашањето. Се изгнувам до последно што е техниката ми кажу, кога сите моји обиди, не можам никак да ја вклучам последно. Како да е, го слушаме гласот и знаеме зашто станува збор, но ќе ве очекуваме да бидете гости во нашето студио, навистина, бидејќи ни предизвикавте голема љубопитност и интересни содржини ни пренесовте за она што го работите. Да чуеме што е 2021 година наред во рамките на Средното училиште на Ум Наумовски Борче. Така, значи, ова е точно втора година од тоа како се реализира проектот во нашето училиште. Она што останува во наредниот период е да имаме, и ние веќе имаме редовни средби на месечно ниво со тимот, на кој што разговараме за нивните потреби, лоцираме иницијативи, планираме настани, како што беше и овој настан, што требаше да се случи на денот на пролета. Очекуваме нови интересни настани од организаторите на проектот, би сакала да ги поздравам и во овој момент може би некои од нив не слушаат или не на радио. Поздравувам и до сите дели кои се дел од овој подход кој што се позади овој проект. Очекуваме нови трензи, нови дебати од проектот. Нас кога се служи е веќе на собранието, најавена на ние. Се сеќавам датумот беше 10 април. Може да биде подобро привремена, не требаше да биде вирбелно со секој собрание во живо. Што е тоа? Тука е. Како и да планираме планира нов капитан кој веруе да што се случи. Може би некој нов проект поврска со училишната антина, треба да се рекомфицира за здравје. И тоа е проблем со училишта. Но ние се надеваме дека имаме, станиме активни само крај на овој проект, како постреме она како требни, како што му поликува на работа и борци, бидејќи училиште е сериозно училиште и ние сакаме да видиме дело од тоа какви од ова и од нелицишни бави како и нашите учени биватно. Како и да е, малку лошо се слушавне за активностите поврзани во 2021 година и тука оваа наша средба ќе завршиме и овој наш разговор, бидејќи еве тешко ни оди комуникацијата со оглед пак чешам на временските услови и можностите кои што ни ги создава техниката, но за тоа, ако не слушнаја и не разбраја нашите слушатели и нашите посетители, што Средното општинско училиште на Ум Наумовски Борче
планира во 2021 година за младински активизам и младинско учество и креирање на младински политики. Значи, секако ќе слушнеме во следната пригода, која ќе ни бидете наши гости вака екипно и ќе ни раскажувате за сите убави случувања, поттикнувајќи ги другите млади да се вклучуваат во вакви активности. Уште еднаш на сите ви благодарам што ни бевте гости во нашата емисија Убав ден со Радио Пела. Навистина искрено ви посакувам убав ден и останете со добро здравје. Благодариме. Поздрав, добро дојдовте слушателите. Работиме домаќински како за себе.